Пред голем број љубители на пишаниот збор денеска во Домот на култура Илинден беше промовирана книгата ВМРО 1893-1903, поглед низ документи од авторот Ванчо Ѓоргиев. Овој документарен зборник со 153 документи е значаен историски документ, бидејќи годинава се навршуваат 120 години од основањето на Македонската револуционерна организација и 110 години од Илинденското востание. Свое пригодно обраќање пред гостите, меѓу кои беше и градоначалникот на општина Илинден Жика Стојановски, имаше и авторот Ванчо Ѓоргиев, кој по завршувањето на промоцијата оствари средба со своите читатели и на љубителите на пишаниот збор им потпиша неколку примероци од својата книга. Гледајќи го ова што го имаме кај нас, а всушност кај нас досега немаме ни еден зборник на документи во кој што на едно место се представени најударните документи од историјата на македонската револуционерна борба, забележав дека тоа ни е навистина празнина и тоа што го имаме малку, всушност понекаде има грешки, некаде е идеолошки толкувано, а на друга страна пак, оваа празнина што ја имаме кај нас, во нашето соседство на исток, така масовно се злоупотребува во секој поглед, за да докажат и да покажат дека ние немаме своји корени, дека тоа што го водела Македонската револуционерна организација како своја борба, всушност е борба од бугарската историја за едно цело од Црно море до Рим, а всушност документите се исти и за нив, и за нас, но ако погледнеме како се селектираат тие документи таму и овде, тогаш можеме да видиме дека не стои нивната приказна, а ние пак ќе треба малку да се олабавиме од она што го сметаме како неприкосновени вистини, изградени како стереотипи. Со пригоден подарок, градоначалникот на општина Илинден Жика Стојановски му се заблагодари на авторот Ванчо Ѓоргиев за промоцијата на своето дело на 14-тата литературна манифестација Илинден 2013. Научниот интерес на авторот првенствено е насочен кон македонското револуционерно национално ослободително движење од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Промоцијата се одржа во рамките на 14-тата литературна манифестација Илинден 2013, на која утре исто така во Домот на култура Илинден ќе биде промовиран светскиот хит книгата „И планините одекнаа“ на најчитаниот американски автор во светот со афганистанско потекло Халид Хосини.